Во Штип постојат околу 20-тина куќи кои што се прогласени како културно наследство. Каква е состојбата со овие куќи? Разговараме со директорот на Заводот Музеј Штип, Зоран Читкушев. Во Штип има добар дел од куќите кои, како што рековте, се заштитени со решенија и кои имаат специјален третман, односно режим на заштита. Тој режим на заштита е предвиден со Законот за заштита на културно наследство и според тој режим ние работиме, односно работиме според тој Закон за заштита на културно наследство. Таму имаме дуализам во заштитата на објектите, односно ние ги заштитуваме оние објекти кои се одобрени со апликација која имаме ние доставена од Министерството за култура, но обврски за заштита на објектите имаат и имателите на објектите. Според член 130 од Законот за заштита на културно наследство, секој имател е должен да се грижи за, би рекол, физичката кондиција на објектот. И тоа е негова обврска. Значи, секој мора, доколку виде дека неговата фасада на куќата е руинирана, оштетена, дека неговиот кров протекува, дека прозорите му се неуред, тие недостатоци на објектот да ги отклони, кога се и во помала форма. А не да чекаат само, значи, помош и работа од институциите на системот во таа насока. Сите тие мерки на заштита ќе ги преземат по предходна консултација и одобрение од Министерството за култура, односно Управата за заштита на културно наследство и музеот. Но голем дел, значи од обврските за заштита, би рекол најголемиот дел се на имателите. Бидејќи тие живеат во тие куќи, тие можеби стопанисуваат со тие објекти, тие го ја имаат собствеността на тај објект и според тоа мора и да се грижат за тој објект. Значи, мораат да се грижат за својата собственост, која може би, може и да загрози интегритет на други луѓе, на материјални средства и, да не речам, некоја обшествена или собраќајна или било каква мисија во таа насока. Добро, значи имателите на тие куќи мора сами да се грижат. Има, која е тука улогата на државата која што го прогласила објектот за културно наследство? Значи, државата го прогласува објектот како културно наследство доколку процени дека тој објект има белези кои треба да се заштитат. Историски, архитектонски и не знам кои други. И донесува решение за заштита. Ние, како музеј, имаме еден подолгорочен проект за заштита на фасадите. И тој проект го реализираме. Но не можат луѓето да очекуваат од нас да им ги реконструираме куќите, да им ги реконструираме крововите, да им ги направиме прозорите или фасадите на сите. Државата не е толку богата, за да може во исто време да работи на 20 или 30 локации. Значи, како што реков, грижата треба првенствено да биде насочена на собственикот. Ние даваме решение, но тоа решение има режим на заштита. И во тој режим треба тие да се најдат. Ние нудиме помош во таа насока. Значи, стручна помош, документација и така натаму. Но не можеме на сите да ги реконструираме фасадите и внатрешноста на куќите, бидејќи тие во најголем дел, поради материјалната немоќ на имателите, пред се, тие стануваат се повеќе и повеќе запуштени куќи, оставени на милост и немилост на времето. И сега сите очекуваат од музеот, односно од државата, да им ги направи куќите. Или да се симне решението на заштита од тие куќи. Имаат
како што реков, историска и архитектонска вредност. Тоа е традиција на овој народ. И ако ние лесно се откажуваме од традицијата и од историјата на овој народ, од архитектурата, од културата на овој народ, значи ние се обезличуваме секојдневно. Да, дали би можела ова ситуација да се надмине преку законски пат? Дали закон нуди некои можности или би требало да се промени во прилог на подобра заштита? Во овој момент законот е таков да има можност да помага на имателите преку проекти кои ќе бидат одобрени од Министерството за култура. Но мислам дека тоа не е доволно. Дека во таа насока треба да се формираат фондови во општините, фондови при министерствата може би, кои стрикно ќе бидат наменети за помош на имателите на овие објекти, бидејќи не е во ред државата да ставе еден објект под заштита, а да не му помага на имателот да тој објект го одржува во физичка кондиција. Значи, освен обврските што ги имаат, тие треба да имаат и права имателите. И тука треба да се најде некое решение, систем кој ќе, освен обврските, ќе ги негува и правата. Значи, тоа негово право да си помогне самиот на себе треба да биде субвенционирано од државата. Да, например, доколку човекот сака да го реконструира кровот, при купувањето на керамидите да не плати ДДВ, која ќе ангажира работници да не плати, не знам, персонален данок, која ќе го изнемува од тој објект кој е убав, кој е со историска, со архитектонска вредност, да не плаќа данок на промет. Значи, тоа е начинот тој да се стимулира и тие средства што ги добива на разни начини да ги вложува дел и во објектот, со цел тој објект да биде во добра функција и добра кондиција. Така, имате ли вака сознание како, на кој начин во други земји, во близко, во соседството, да речеме, например, како се заштитуваат ваквите куки, ваквите објекти од историска важност? Во околината на нашата држава, секаде ситуацијата е полоша. Имавме ние едни гости од Франција, тука од наши сродни институции, кои работат на оваа проблематика и кои се дел од она сдружение на градови кои имаат културно наследство. И тие ги наметна како решение овие решение што јас предходно ги кажав, дека тие мора да бидат имплементирани по некоја законска, да речем, форма. Дали во законот за култура, дали во законот за, не знам, културно наследство. Мислам, не е важна формата, важна е суштината. Значи, важна е, сепак, има политичка волја, значи, да се помогне и преку овој наш проект. Впрочем, гледате дека воште полека тргнуваат работите од мртва точка. Ние помагаме на луѓето, ги обновуваме некои фасади, но мене ме радува и тоа што голем дел од граѓаните веќе имаат свест и волја да ги реконструираат куќите по оној режим на заштита што и е даден. Така да во оној дел мал Штипски ринг што го велиме, две семејства веќе имаат конзерваторско одобрение и дозвола за градба. И тие во најскоро време ќе почнат да го работат тоа. Во Ново село има две семејства кои ќе почнат да работат на реконструкција и конзервација на објектите. Значи, во Гоце Делчев улица, тројца иматели на објекти сакаат да почнат со ово. Има некои луѓе кои не сакаат да, ете, да направат активности во таа насока, да ги заштитат своите објекти. Музеот е формиран од страна на државата за да се грижи за културното наследство меѓу другото. И ние во таа насока изготвуваме документација за тие куќи.
И не ние, туку државата, Управата за заштита на културно наследство, тешко ќе се откаже од тоа тие објекти да, да речем да се симнат од заштита и да се симнат решенијата на заштита. Бидејќи на тој начин, како што реков, ние го губиме нашиот културен идентитет, нашата историја, нашата традиција, нашите вредности во област на архитектурата. А сведоци сте, не знам колку следите овие социјални мрежи, а таа улица, например, посебно Гоце Делчев е една од повеќе апострофираните улици како добра архитектура и добра, добар спомен на Штипјани за архитектонското наследство.